СДСМ својата изборна програма вчера вечер ја представи на митинзи во Пробишти и Пиштип. Председателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Зоран Заев, и Коалицијата за подобра Македонија, на синокешниот митинг во Штип порача дека ќе има возможи достоинствен живот на сите граѓани. За да изберете живот, за да изберете иднина, прво треба да дојдете до својот живот. Не го треба прво да го изберете. Но кога ве гледам вечерва во олкав број, знам, градот на текстилот, градот на кожата, градот на работниците, вашиот, нашиот Штип, избира живот во Македонија! Кога ќе изберете живот во Македонија, вие ги подржувате следните пет значајни точки што животот ќе ви го сменат на добро, во добар живот за сите. Точка 1. Ќе земете повисоки плати. Минимална плата до 16.000 денари за сите. Но наша цел е просечна плата до 30.000 денари. Тоа е наша клучна цел. Точка 2. Домашните фирми. Финансиски ќе ги поддржиме со 140 милиони евра. Тоа е за 100 пати повеќе од сега. Така ќе се отворат нови работни места, така собствениците ќе можат да дават повисоки плати. Така младите ќе можат тука да работат. Точка 3. Сите пари ќе ги насочиме кон граѓаните. Додека кандидатот за пратеник на СДСМ и Коалицијата за живот во Македонија, Благој Бочварски, на синокешниот митинг праша зошто во Штип се уште нема газ и зошто не е реконструиран патот Штип-Кучани. Зборуваат дека нешто прават во Република Македонија, дека нешто градат. Ако нешто прават, зошто во Штип се уште нема газ? Зошто Штип се уште не е газифициран? Дали после 10 години се возиме по нови, модерни европски патишта, или се возиме по старите, дотраени, преполни со црни точки? Две години не можат да реконструираат 20 километри на патот кон Велес. Погледнете го патот кон Македонска Каменица и Делчево. А додека пак Лјупчо Николовски, носител на листата во изборната единица 3, вети по големи плати за вработените во здравството, решавање на статусот на стечајците и укинување на радиодифузната такса. Инаку Коалицијата за живот во Македонија вчера вечер одржа митинки во Пробиштип. Оттаму председателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Зоран Заев, го представи планот кој, како што рече, обезбедува живот за сите граѓани на Македонија.